Лекарите по општа семејна медицина, заедно со студенти од Медицинскиот факултет, на пункт во градскиот парк во Кочани, поставен по повод одбележување на Светскиот ден на семејните лекари, на граѓаните им мереа крвен притисок, холестерол и триглицериди во крвта. Со резултатите, граѓаните добиваа и соодветни медицински препораки и совети за тоа на што треба да внимаваат за да ја подобрат здравствената состојба. Караванот е во организација на Здружението на лекари по општа и семејна медицина на Македонија, кој е член на Светската здравствена организација. Од Источна Македонија е избран нашиот град како најмногубројни семејни лекари, специјалисти по семејна медицина имаме во Кочани и мериме, овај, триглицериди, холестерол, притисок и паралелно на тоа правиме анкетен прашалник во кој што пациентите, односно во оваа ситуација граѓаните, ни даваат одговор колку се задоволни и дали сакаат повеќе услуги да имаат кај нивниот семеен, односно матичен лекар. Семејните доктори се столп на здравствениот систем и имаат една единствена професионална активност, а тоа е заштита на здравјето на пациентите преку превенција, лекување и советување. Семејниот лекар е во една привилегирана состојба, бидејќи има непосреден и неограничен контакт со нивните пациенти. Така да, пристапот на семејниот лекар кон пациентот е малку поразличен, затоа што тој го гледа како човек, како дел од неговата фамилија, како дел од неговата работа. Значи, има еден холистички пристап кон самиот човек и на тој начин ги лекува и органските разболувања, но во исто време гледа и на личноста кон пациентот. Кај нас имаме и по четири генерации и во таа смисла можеме да претпоставиме што всушност може да се случува во идните генерации во однос на болеста. Светскиот ден на семејните лекари се одбележува втор пат, но годинава прв пат како караван во пет града во Македонија, меѓу кои од истокот е избран само Кочани. По организираниот караван во Скопје, Велес и Кочани, ваква активност следува во Битола и Тетово.